Денес во просторијата на општина Василево во посета се Националната комисија за спроведување на заедничките оделенија, односно заеднички служби. Знаеме дека општина Василево, општина Ново Село и општина Босилово имаат заеднички служби во делот на урбанизмот, во делот на инспекциските служби и во делот на даночно оделение. Посетата денес од Националната комисија е за да се види до кој степен е соработката помеѓу овие три општини и можноста за понатамошно проширување на заедничките служби помеѓу тие три општини, бидејќи ние како заеднички служби, како три општини, сме и пионери во Република Македонија во спроведување на ваквата меѓуопштинска соработка, но и во моментот лидери, бидејќи ние сме единствените три општини во Република Македонија кои беспрекорно функционираме во делот на функционирањето на заедничките служби. Ние ќе се Интерес да се посети една од општините кои ете први во Република Македонија започна со меѓуопштинска соработка дури и пред самиот закон, односно во 2006 од страна на општина Василево, Босилово и Ново Село. Таа е целта на посетата денеска. Она што ги интересираше нив, значи, колку овие служби се уште работат, меѓутоа и кои се заштедите направени во буџетите на самите општини и според анализите што се направени последните години, во зависност од општината, се покажува дека со оваа меѓуопштинска соработка што е направено меѓу општините е направено заштеда на годишно ниво некаде од 12 до 15% на општинскиот буџет, кои што пари се користат за други цели, намена и за имплементирање на други проекти.